Сообраќајна несреќа се случила синоќа на булевар Партизанска во Штип. Несреќата се случила кога дошло при судир на две патнички моторни возила, Ауди со кочански регистарски ознаки и Опел Корса со штипски регистарски ознаки. Патниците од Аудито поминале неповредени, додека возачот на Корсата, 48 годишна жена, била со лесни телесни повреди и била пренесена до Штипската клиничка болница, каде и била укажана прва помош. Увид на место тој извршила екипа од СВР Штип.